Прволигаш од Бреера Струмица го претстави своето прво засилување за новата сезона. Станува збор за Никола Величковски, кој доаѓа од редовите на бугарскиот клуб Септември Софија. Се работи за 19-годишен фудбалер кој го засилува нападот на струмичкиот прволигаш, а низ својата кариера настапуваше и за Македонија Ѓорче Петров, Работнички, како и за Вардар, од каде и потекнува. Башкими меѓу најактивните на трансфер пазарот, откако ги договори претстави Марко Симоновски и Огузан Ајдоган. 33-годишниот Симоновски го засилува нападот на кумановскиот прволигаш. Тој е фудбалер со богато искуство. Низ својата кариера настапуваше за Вардар, Металург и Напредок, а пак во странство настапуваше за екипи од Косово, Русија, Хрватска, Казахстан, Финска и Романија. Ајдоган е поранешен фудбалер на Гостивар, се работи за германски интернационалец со турско потекло. 28-годишниот офанзивен играч за врска пред да заигра во македонскиот шампионат настапуваше за екипи од Германија и Турција. На трансфер пазарот се активни второлигашите, меѓу нив Кожув, Слога Виница и Беласица. Екипата на Кожув од Гевгелија се засили со двајца млади талентирани фудбалери. Се работи за Филип Дамевски и Михаил Танчев. Дамевски има 18 години, кој доаѓа од младинските категории на Вардар, а пак Танчев, кој исто така има 18 години, пристига од Раднички Ниш од Србија, а потекнува од Вардар. Екипата на Слога Виница договори три засилувања, се работи за Јован Постолов, Давор Богевски и Божидар Митревски. Постолов е 19-годишен фудбалер од Штип, кој доаѓа од редовите на Бреера Струмица, а го засилува средниот ред на тимот од Виница. Богевски, 18-годишник, кој доаѓа од Прилепска Победа, се работи за дефанзивен играч од средниот ред, додека пак Митревски, кој е исто така дефанзивен играч од средниот ред, доаѓа од Детонит Плачковица. 24-годишниот фудбалер всушност е повратник во Слога Виница, бидејќи и во минатото беше дел од овој тим. Беласица за новата сезона се засили со Бојан Спирковски, кој доаѓа од Пелистер. Станува збор за 30-годишен фудбалер кој може да покрива повеќе позиции во нападот и значително ќе го зголеми квалитетот во редовите на Беласица. Струмичани за новата сезона атакуваат на местата кои водат кон Првата македонска фудбалска лига. Новата